Миле Левков објавува видео на кое што го успорил Апасиев и вика, еве, ја успеав да го монтирам Апасиев, дека еве и он е пијан. И он сега докаже, ја не бев пијан, еве ме монтирале, што не е точно. Резултатот на тоа е се коментари. Леле беден си. Признај си се, напив малце повеќе, твоево не се одбранувам, има храброст, доста манипулираш. Не грешам, втор лупчо. Георгиевски, кога сечевте, лепевте и навредувавте со мој Арно ли ви беше, па демократија сме, нели, нема љутиш. Ристо пишал наркоманска работа. Овој недокватан кој му даде диплома или е неписмен, затворете го, во Југославија ги апсеа тие како апче, има неколку пратеника, ги излажеа младите, ама не знам понатаму. Добро. Сум се наприл, Миле Левков е новото, јако си помина викендов. На оригиналното видео од Инфомакс се гледа за какви патни трошкоци зборуваш. Само продолжете да го јадете народот и државата со вашите мегаломански суми за патни трошоци. Маријан Пишлевски пишал, шо бришете коментари? Само да внима да не лупне некаде новиот џип, оти со тешко спечалени пари си го е купил кутриот. Нареден пат, пратеник, кога ќе одите за Скопје, само да пратам вас шампон за мрсна коса, на Кончита ќе и треба. Го брани Миле Левков, демек, ќе прати шампон. Досетка. Доле му пиша, Левково, ништо не те спасува, ниту бугарските левчета, ниту патрините што неправедно ги добиваш, ниту уставобранителите од 27 април. Само пијандура под глас може вакво видео со ваква музика у позадина на Скопје по превозот на пародија наводно. Друже, има нешто се вика психологија. Психијатрија, психијатрија. Лапај си патни трошоци 50, 100, 150 илјади евра да се исце Македонија колку се може, тоа е патриотизам. И Делчев, Узунов, Сугарев, Сандански сигурно земале. Питу и Карев не користеле, ама па тие биле од Крушево, не патувале од провинција. Да, да. Сами менуваме гуми, сами регистрираме возила. Пратеникот Левков ги правда патните трошоци на пратениците. А оние луѓето што идат да се снимаат на компјутерска томографија од Струмица у Штип, кој им плаќа на нив гуми, амортизери, трошкоци, трошкоци, бензини? Зашто, на пример, тие луѓе не сте ги прашале они кој им плаќа на нив менување на гуми? Нов апарат за КТ скен сигурно кошта помалку од патните трошоци на Миле Левков. Зошто па тебе ние треба да ти ги мени? Ти зимаш плата 2000 евра и бркај работа со тие 2000 евра, сакаш иди со автобус, сакаш иди пешки, со точак, имаш плата и бркај работа со платата. Шо замараш? Овие луѓе кој ќе им плати? Овие луѓе плаќаат заради тоа што вие зимате трошоци за они да немаат компјутерска томографија у Струмица.